Со многу маски креирани од децата, родителите и наставниците, денеска масовно и во извонредна атмосфера се одвиваа првоаприлските манифестации во градовите и населените места во регионот. Беше вистинско уживање да се види возбудата кај дечињата, кои меѓусебно не можеа да се препознаат, скриени зад преубавите маски. Највесело беше на летната сцена кај Центарот за култура Бели Мугри, каде на присутните им се обрати и градоначалникот Ратко Димитровски. Мене ми е задоволство денеска, како што најавивме, на денот на шегата, на денот кога сите ги забораваме нашите маки, сите тешкотии кои што ги имаме, да се дружиме заедно со нашите најмлади. Да ги погледнеме маските, да ги погледнеме оноа што подготвиле заедно со нивните наставници и да се соживееме, за да заеднички се радуваме. Да се радуваме, да бидеме безгрижни денеска и да заеднички се веселиме на сето она што не очекува понатаму. И посакувам угодна забава со нашите најмлади од детската градинка Павлина Велјанова, од основните училишта, кое што е подготвено од општината заедно со другите институции на општината. Нека почнат веселбите, нека почнат шегите и заеднички да се радуваме. А за тоа како ја доживуваат априлијадата, слушнете од децата под маски. Е, не се срамувај. Ана. Ана, Ана, во што си преправена? Во докторка. Добро, излажа ли мајка ти дома нешто денеска за Првијаприл? Да. Шо ја кажа? Она мене ми излажа, ја не сум. Ја баба ја излажав. И шо излажа ти баба? Дека ја паднала бечката, ја не ја паднала. Јована. Јована, во што си преправена? Во принцеза. Во принцеза. Кој ти помогна да се преправиш? Мама. Мама, ти ја излажа ли нешто мама денеска? Да. Што ја излажа? Дека тука е искашкана. Во општина Чешиново Облешево централната манифестација се одржа во Чешиново, каде дефилето на маските го следеа голем број на родители и граѓани. Градоначалникот Костадин Личков по повод априлијадата изјави. Оваа година, како секоја година, 1 април, денот на маските, младите и оваа година се најубаво спремани. Ги гледаме прекрасни, значи најубаво да се дружиме со младите. Оваа година со нас е Владко Лозановски, со тоа што ги изненадуваме младите, се надам дека убаво спомнуваат сите дечиња и понатаму ќе продолжиме вака да красиме нашата општина, општина Чешиново Облешево. Популарниот Владко Лозановски, кој ја збогати манифестацијата, за телевизија Кочани изјави. Дечињата. Па со дел од моите песни, нешто од првиот, нешто од вториот албум, песни кои што публиката најмногу ги знае, кои што најмногу ги пеат, тоа е тоа. И учениците од основното училиште Крста Петков Мисирков од Оризари преку маските ја покажаа својата креативност и фантазија. Јас се викам Јана. Добро, Јана, во што си преправена? Јас сум во Мини Маус. Мини Маус, кој ти талент да се преправиш? Па сама. Сама. А излажа ли нешто денеска мајка ти, мама, баба? Излажа ли нешто? Тато. Тато, што го излажа? Му кажав дека надвор има човек кој го чека и тој излегна и... И нема никој. Да. Јас се викам Стефани. Стефани, во што си преправена? Јас сум преправена во турска дама. Братучетка ми ја излажав. Што ја излажа? И реков дека сум преправена во Маша, а јас бев во турска дама. Јас се викам Мати. Во доктор. Јас сум преправена во Елса. Во Елса. Сама. Да. Кажи си името. Па, излажав ја дека надвор има штрк. Филип. Филип, ти во што си преправен? Во пират. Во пират, кој ти помогна да се преправиш? Сам. А денеска што е денеска? Е, па, 1 април, денот на шегата. Во Зрновци учениците продефилираа по улиците на општинскиот центар, а дечињата од подрачното училиште ги претставија своите маски и во морот виси видовиште. На радоста и возбудата на дечињата им немаше крај, бидејќи ваквите маскембали за нив се вистинско доживување за кое долго се спремаат и долго го паметат и раскажуваат.